немаат обезбедено мазут, немаат обезбедено газ. Се редат договорите во четири очи за ископ во рек Битола, но не за вистински ископ, туку за трупање во џебови на приватни лица и партиски каси. И ако така продолжат, а не очекувам развој на станите, затоа што се знае кога треба ова да е све обезбедено, треба да е обезбедено во мај, а не сега да се обезбедува во 5 до 12, очекувам да имаме исклучително сложена зима, со многу скапи енергенси, со многу голем удар по джебот на народот, и не ги исклучувам рестрикциите. Не ги исклучувам рестрикциите, кои што мислам дека ако вака продолжат да се однесуваат, ќе бидат неминуващи.